Медиумите имаат одговорна улога во заштитата и унапредувањето на јавниот интерес, кој е клучен за развојот на демократијата. Медиумското информирање треба да биде согласно професионалните стандарди за новинарско известување. Домашните ТВ станици се највлијателен медиум во Северна Македонија, преку кој секој ден се информираат 66,3% од испитаниците. Социјалните медиуми Facebook, Instagram, Twitter се втор најкористен медиум кај 60,5% од испитаниците кои се изјасниле дека го следат секој ден, а преку интернет портали секојдневно се информираат 37,3% од испитаниците. Промената од следењето медиуми кон онлайн платформи се поклопува со феноменот на онлайн дезинформации, реторичка и изборна манипулација полни со омраза, што резултира со пад на вербата во медиумите, експертизата и демократските институции. Политичарите, 90,6%, и новинарите медиумите, 89,8%, се главните чинители преку кои се шират лажни вести, велат најголем дел од испитаниците. По нив се социјалните медиуми, 81,3%, и интернет портали, 78,2%. Одговорноста во спречувањето на ширењето дезинформации е споделена. Квалитетното новинарско изразување, проверката на фактите треба да се поддржи со медиумска и информациска писменост, а да се развива со саморегулација. Да ја спречиме лагата.